Во рамките на четвртото коло од Втората фудбалска лига Исток, на пет натпревари се постигнати вкупно 16 гола, од кои дури 15 на три средби, а само еден на другите две. Најефикасни во ова коло беа фудбалерите на Брегалници и Небеласица, кои со по пет гола ги клекнаа на колена своите противници. Штипјани неочекувано високо ја поразија Каменица Саса во градот на Рударите, а Струмичани под рефлектори не им дадоа шанса да се радуваат ниту на почесен гол на Кочанчани. Еве ги комплетните резултати од ова четврто коло. Беласица Осогово 5 спрема 0, Каменица Саса Брегалница 0 спрема 5, Кожув Борец 0 спрема 0, Плачковица Хоризонт Турново 3 спрема 2, Тиквеш Победа 1 спрема 0. На табелата прва е Беласица со 12 бода, пред Тиквеш со 9, Брегалница 8, Кожув 7, Борец, Плачковица и Осогово со по 6 бода. Победа има 2, Каменица Саса и Хоризонт Турново сѐ уште се без бодови. Веќе утре се игра вонредното коло во кое Осогово ја пречекува екипата на Каменица Саса.